Боки 13 и Зоран Милески Кичејец биле следени речиси еден месец пред да бидат уапсени. Ова се дело доказите обезбедени со посебните истражни мерки кои им биле дадени на увид на адвокатите на екс-специјалната обвинителка Катица Јанева. Освен снимките од безбедносните камери и аудио снимките на кои се слуша на изиниот глас, тие потврдија дека ги виделе и пимерките применети врз Јанева, односно дека и таа била следена 10 дена пред да ја уапсат на 21 август. Значи за Јанева ми се чини околу 10 дена е следена, а за Бојан Јовановски, за Зоран Милевски, околу месец дена, малку подолго. Само физичко следење, нема ништо друго. Колку се сврсни доказите во вашето? Не можеме сега да ги коментираме доказите во оваа фаза од постапката. Во секој случај, ќе продолжиме во координација со Јанева, на кој начин ќе тече одбраната сега. Јанева очекува и одлука на судот за определениот притвор. Апелација го доби мислењето од Вишото јавно обвинителство откако адвокатите се жалеа на одлуката на кривичен да го продолжи притворот. Одлука ќе донесе утре. Но обжалена е и одлуката на судија на претходна постапка од кривичниот суд кој не ја прифати понудената гаранција во замена за поблага мерка. Адвокатите кои денеска реагираа бидејќи не го виделе исказот на Кичејец, а обвинителството ја заврши истрагата, очекуваат Јанева да замине во домашен притвор. Сега за сега се уште не се предадени исказите на другите осомничени, кое што нешто сметаме дека сепак е обврска на обвинителството да го направи. Се уште немаме одговор. Значи одговор по жалбите поднесени нема, се уште добиено. Екс-шефицата на СЈО, која е трето осомничена за случајот рекет, своја одбрана најверојатно ќе даде до крајот на неделата. Откако ќе ги разгледа доказите, одбрана, како што најави неговиот адвокат, ќе даде и прво осомничениот Боки 13. Тие досега тоа не го сторија, со образложение дека не ги виделе доказите со кои располага обвинителството за организиран криминал и корупција.